Ајде, одиме. И. Мете, пчелите, кога пчелите го прават медот и ние го јадеме, кога сме болни, треба да го јадеме. Пчела првин застанува кај едно цвеќе, па после ја зима, медот го зима и после он остава во една текла. И после ние ја јадеме. Тоа е многу благо, ама многу здраво нешто. Се продава на пазар или во маркет. Мед е од пчели што одат на цвеќијата и после го враќаат во нешто округло. И па после кога луѓето ќе носат такви олеки за бидат заштитени од пчелите, го земаат едно ваква коцка од мед и го ставаат тоа во теглите. Го мачкаме на лебот, затоа што е природен и здрав. Мед е кога пчелата ќе земе од некое цвеќе мед и ќе го стави во едно како коцка или како што одат пчелите и го прават медот и така нас ни го дава и го купуваме. Бушави глави! Мед е жолто нешто како шлак, ама тоа се јаде и многу е благо. Кога некој ќе го боли грло, тогаш најмногу се јаде мед. Кога ќе има многу пчели, тоа ќе има многу мед. Луѓето треба стално да јадат мед. Мед е кога пчелите одат на некое цвеќе и таму собираат полен и го носат во нивната куќичка и прават мед. И доаѓа од природата, треба да го јадат и децата и возрасните. Мед е кога доаѓаат пчелите, кога сме болни, тоа ни дава да оздравиме и да бидеме лесни, здрави и никош да не сме разболеле. Е, да, мед. Ева, кога сме кај благите работи, има една благородна работа што се вика мед. Тоа е најубавото нешто на светот. Поубаво од сите чоколада што постојат на светот, а и поздраво од сите чоколада. Така да немојте да се залажувате кога јадете чоколада, може да земете коцка до две, ама многу е поздраво и ќе имате повеќе енергија доколку земете наместо чоколада лажица мед. Тоа знаеме дека се произведува, тоа го произведуваат едни пчелки кои што се многу вредни и си го собираат тој мед и ова ми е останато од основно. Појма немам како се прави мед, али сите ние знаеме дека пчелките го прават медот. Бушави, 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 бушави глави! А порака до децата да бидат умни, да бидат насмеани, да бидат безгрижни, да бидат еколошки свесни, да ја сакаат природата, да ја сакаат слободата и да се сакаат меѓусебно и да си помагаат. Имитирај петел или друг вид птица. Ајде да видиме.